Преземени се сите необходни мерки и активности за предпазливост во Штипската зоолошка градина откако болест се појави во Скопската. За сега нема простор за паника, вели Зоран Божиков, кој е вработен ветеринар. Не се внесува живина од надвор и постојано се следи ситуацијата на живината во зоолошката градина, дециден е тој. Ние сме во редовна комуникација со инспекторите од Агенција за храна и ветеринарство. Извршена е проценка на ризик и епидемиолошки испитување во врска со болеста и врз основа на правилникот за мерки за заштита и за сузбивање на болести. Констатирано е дека нема потреба од формирање на други зони за забрана или зони кои што би се ограничиле, би постоеле одредени ограничувања во врска со болеста, така да тие мерки ограничувања се важат само за Скопската зоолошка градина во Скопје. Мерките уште само што дознавме дека изолиран случај на птичји грип во Скопје, значи го зголемивме нивото на хигиена во самите објекти кај што се држи живината и втори многу битна работа е забранивме веднаш внес и изнес на се што е во врска со живина и птици, значи со цел да не се внесат, значи од надвор да не се внесе случајно некоја живинка што е заболена. Вирусот се пренесува брзо и лесно преку допир, има висока стапка на смртност. Во ретки случаи може да се пренеси кај човекот. Затоа бурно се следи живината во соопаркот Бриони во Штип со цел да не се појави птичи и грипи овде. Па вирусот се пренесува бидејќи високо патоген вирус, високо вирулентен, се пренесува многу лесно од животно на животно, односно од живина на живина, преку директен контакт. За жал и човекот постојат ретки ситуации, значи човекот може да се пренеси на човекот, што станува збор во тој случај, значи за зооноза. Се работи, значи, како што рековме, за високо вирулентен и патоген вирус, кој што предизвикува не само здравствени проблеми, туку и големи економски проблеми, бидејќи според некои статистики за 48 до 72 часа, значи смртноста може да достигне до 100%, што е представа значи економски проблем за оние кои што одгледуваат живината. Бројот на живина во Штипската зоолошка градина постојано варира и моментално има околу 40 кокошки, шатки, патки и слично вкупно.